Игри без маска 2013-та за деца и млади со и без хендикеп. Добар ден и добре ни дојдовте. Thank you.
нешто ново. Нема да биде со полно луѓе познати кои се таму за пополнат место во емоција. Одбрани ќе биде, знаеш како е тоа, VIP. Паца, ајме комплицира се. За тебе секогаш секад има место, а ти не одиш само никаде. Така да... Маци, обидел луѓе кои се малку постари, не се само мои другари, има такви што ја не ги познавам. Е, добро де, малку со нив, малку со останатите. После ќе фатиме такси и ќе одиме на некој друго место. Те молам. Абе, ти очигледно не ги познаваш овие собери. Секогаш почнуваат многу стегнато, за на крај да не се знае кој пие, кој пеа, кој плаќа. Е, добро де, ќе отидеме, ќе поиграме, ќе си одиме. Те молам, фати, знаеш дека другарите ме убиваат да те донесам тебе? Ај, мислам дека на Вики сака нешто повеќе. Добро, добро, е, што ти кажа. Еј, да не зборувате за новиот клуб? Да, кај знаеш. Житка ми организира забавата, па ми спомнаа да сум дошла и јас ки мама Гага е еден кем. Значи сите горе доле тука ќе се најдем, а? Ќе да го говорам така. Немој да се ме извиси како минатиот пат, кога ти чекам половина част и ти не се појави. Бе, маци, знаеш ти овие кој загледај пе другар ми дома, не сум ја крив. Да, сликите на Фейсбук од кај Давид. Абе, тоа се од предходната недела. Леле, смо таницу една предходната недела со мене беше искоча. Ау, пепел, работа, еј. Добро, добро, добро се карате. Посекувате некаде? Брат, ама не се зна. Еј, здраво, дечки. Шо правите? Еј, Петат, чекај, посели со нас, ако не се брза за некаде. Јас би сакал, но... Така, здраво, чекуваш да побали, да се натвори, да се запалува. Ама сте да оди дома и да учи. А што, не сме тој малку до одморочењето да изгледа со нас? Не дека не сме, ама не знам дали не го вика дома во кушта. Фати ти што мислиш во кушта? Во кушта, во кушта, таму он заљубен и во книгата. Е, луѓе, полека те фука, ме слуша. Што фика? Ај, кога го било, ај, тоа слава. Зашто да не дадеш? Не знам да знаеш да не знам да шумам. Добро де, ако е проблем да влезеш, кажи на врата дека си ми другарка. Ти е веднаш ке те пуштат, аз ке им кажам. А таве си нерва тоа работата. Е, не знам кај е тоа шкупа, а и не си бажи да се знам. Добро се, јас те покамам, а ти ако сакаш да се правиш важна, тоа ш окей, ама еве, пак и ти повторам. Си ти скачат на тоа место, па зашто ти да не дадеш? Пошвите, само сум зел. Тоаш да се најдеме некаде порано? Порано. Па да, може да идеме во паркот, да пиеме кафе, може и едно до другата. Ајде, зелим. Да те порам или ќе ме пораш? Добро. Shake that thing, miss. Can I shake that thing, miss? And I better shake that thing, yeah. Da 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 da. Jody and Rebecca, woman, get me see. Just shake that booty nonstop when the beat drop. Just keep swinging it, get jiggy, get drunk, up, percolate anything you want. We gotta toss it into if I don't take me thing. More to see you get life on the rhythm of my ride. I'm a lyrics up about electricity. Внимава, много опасно. Ти не мене ке ми кажа, бе, ай мрзате не.
Darko, ključi so mene, ko videl, kako se ima druga od dvajca, ko je ne bi poznal. Sina, pa kako se najde ti tamo?
Случите има нешто? Нема, знаеш дека јас не се мешам во такви работи. Да, имаш право, паметен си, ама нема да се дружиш со такви, добра? Добро, добро. Ама имам една убава вест. Што? На кривот кој сутрешно пред две недели сум освоил прво место. Супер, одлично. Што мислите тоа да направиме тоа, да ги викнеме на диските? Тоа е супер идеја. Thank you.
не